Жителите на кривопаланечката населба Баглак кои живеат на локалитетот од мостот кај Куков дол наскоро ќе добијат нов асфалтен пат. Започнаа активностите за асфалтирање на два крака од улицата. Поројните дождови често го оштетувале порамнителниот слој кој редовно се поставувал на оваа улица, а мештаните барале решавање на ваквиот проблем. Искрено кажано, со секој појак дожд, со секој дожд кој ќе заврне, она што сме го поставиле како тампонирање на оваа подлога, тоа сето ќе се тргне, повторно имаме дупки, ровини и така натаму, и сметам дека ова е решение со кое ќе се надминат сите тие проблеми. Мислам дека еви граѓаните се задоволни, доаѓаме овдека. Ова беше едно од моите предизборни ветувања, им ветив на луѓето, еве сега го реализираме. Можеби малку закаснивме, но сепак според средствата кои ги имаме, според реализација на програмата, оваа улица ја асфалтираме и мислам дека и граѓаните ќе бидат посебно задоволни за ова. Во тек е асфалтирањето на патот во должина од околу 400 метри, а ќе се асфалтира и останатиот крак од улицата, двата во вкупна должина од околу 600 метри квадратни. На улицата ќе бидат вградени вкупно околу 1500 метри квадратни асфалт, а асфалтирањето се врши со средства од општинскиот буџет, од програмата за санација, тампонирање и асфалтирање на делови од улици и крпење на ударни дупки на улици и локални патишта на територијата на општина Крива Паланка. Со годинашната програма за оваа намена ќе бидат вложени вкупно 11,8 милиони денари.